Денес на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип имаме настан заедно во коорганизација со меѓународната организација за миграции. Ке имаме проекција на филм кој што се вика Dying for Europe. Целта на овој денешен настан бе покрај другото да ја подигнеме свеста кај студентите за макотрпниот пат на бегалците, на барателите на азил како и на мигрантите и да се стекнат со нови знаења, но и преку дискусија да го видиме нивниот пулс во врска со ова навистина сензитивна тема. Представувањето на филмот го правиме заедно со меѓународната организација за миграции, за тоа повеќе ќе каже почитуваната госпоѓа Вања Лазаридис. Инаку ова е втора проекција на филм со нив. Во јуни оваа година имавме проекција на исто така филм во врска со миграциите, каде што кај студентите навистина побуди интерес темата, но и самиот документиран филм на кој што може да видат реално што и како се случува во позадина без филтрите кои што се прават додека таа сторија излезе во онлайн медиумите. Значи, како е од на лице место на настанот. Глобалниот филмски фестивал кој што го организираме веќе пета година поред, традиционално, и е во честно одбележување на меѓународниот ден на миграција, кој што е на 18 декември. Вчера го чествувавме денот, но честни е да бидеме повторно гости на Универзитетот во Штип и да соработуваме со нивната прекрасна група на студенти, кои што навистина инспирираат одлична дискусија после секоја проекција на филмот. На глобално ниво бележиме некој напредок, иако бројките не стигнуваат, не можеме да кажеме дека ги гледаме оние текови од 2015-та, на кои што бевме сведоци 2015-2016 година, но од друга страна пак повторно ние, како и другите организации на Обединетите нации, работиме проактивно на подигањето на јавната свест за миграцијата и генерално за видовите на миграција. Кога зборуваме миграција, ние зборуваме за еден чадор израз, ајде така да го наречам, амбрела терм. Значи, секој оној кој што заминува од едно место во друго за различна потреба. Значи, не секој па тоа е војна, тоа може да бидат и сега најново нешто и на кое што ние активно работиме дури во Република Северна Македонија, тоа се environmental migrants или миграција која што е потикната од климатски промени.